Ei, na vibači. Dečki, then vi treba prevoz do Tokmicava. Oh, sorry, we don't speak Macedonian. Then why are you dressed like that? Because the whole world's rooting for Macedonia! Ale, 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 ale. Дойде време за голема борба. Скопје испрати екипа горда. Жолто-црвена е нашата боја, Македонија. Крени чаша за нашите момци, чеда јунаци македонци. Светски тимови шампиони паѓаат на колена. Само победа. Противниците ке се плашат. Рисовите на мрме ке ги памтат дури до века. Бројни порази, празни трибини, нас не јаче, а сега сме силни. Ова лето светот ке види наша победа. Станете спонзор, заедно да го заштитиме македонскиот јазик за идните генерации.